в услови кога се спротивставени ставовите до таа мера и на позиција и на опозиција, в услови кога новинари се бркаат од собранија да не можат да следат седница, кога се протестира пред собранија, не знаат луѓето зашто протестираат. Едните велат дека се случувало државен удар, другите дека настапува диктатура. Во кое општество тоа ние живееме сега? Па, да беше ова негде кај 91-92 година, ќе речев дека е тоа нормален период на транзиција, односно период во кој што луѓето се уште не можат да ги согледаат докрај рамките на новиот политички систем, кој што се гради и се дезориентирани, односно владее конфузија во однос на се она што представува и политика, и право, и институции, и уставни определби. Бидејќи се тоа не се случува 20-тина години по таа наводна промена на политичкиот систем, можеме да стигнеме впечаток или дека целиот овој период ние тапкаме во место, значи не сме мрднале ни еден милиметар од оно што требало да биде направено уште пред 20 години, или пак дека сме исчекориле напред, а сега се наоѓаме во некој ретрограден процес во кој што повторно не се повторуваат работи кои што одамна требало да бидат решени и апсолвирани. Се протестира за се и се што. Најчесто луѓето и не знаат зашто излегна да протестираат. Ова ново помодарство на секој протест да се враќа со контрапротест, да се злоупотребуваат луѓето, колку тука им се кршат нивните основни човекови права. Значи, прво за протестирањето, некако би можела да кажам дека е тоа во контекст на она многу по-глобално што ни се случува во рамките на државата, а поврзано со демократијата. Имам впечаток дека во Македонија не успеа да пробие сознанието што на вистина е демократија, кои се столбовите на демократија и на кој начин сушност едно општество на вистина станува демократско. И многу од институциите, институтите, начините на делување сушност се на ниво на ритуали. Ритуали кои што ги изведуваат луѓето без на вистина да ја знаат суштината на она што го прават. Да речеме, постои институција некоја, постои комисија, меѓутоа луѓето не знаат зошто таа служи, не знаат на кој начин може да биде употребена, не знаат која е употребната вредност на таа комисија како алатка на демократијата, туку едноставно се задоволуваат само со нејзиното постоење и со изигрување дека нешто правиме во врска со тоа тело. Исто се случува и со протестите. Имам впечаток дека луѓето слушнале, недослушнале, дека протестите се дел од демократијата, дека имаат право на собирање, изразување на мислењето и слично, и почнуваат да ги користат без навистина да знаат, прво, што сакаат да постигнат, дали е тоа оној вистинскиот начин на кој што одредена работа може да се постигне, без да ги организираат, без да ги планираат, без да најдат поддршка во пошироки структури, како што вообичаено се прави со овој вид на користење на демократијата, и на крај нема никаков резултат, бидејќи тие протести всушност и не се употребуваат на начин кој што може да предизвика некаков резултат. Бидејќи самите протести излегуваат од нормата, од рамките на она што представува демократска алатка, сосема очекувано се развија и тие така наречени контрапротести. Мислам, самиот збор е прво многу смешен, бидејќи луѓето кои што ја поддржуваат власта не протестираат, туку даваат поддршка на власта. И тоа во секој случај не го прават со тоа што излегуваат на улица и во никој случај не со тоа што ја искажуваат својата негативна енергија, своите негативни ставови во однос на опозицијата. Значи, контрапротестите се само оној вториот дел како глава и опачина, опачината на незнаењето на употреба на протестите.
Од една страна имаме малку посетени протести, оние што беа на Аман, кога се протестираше за нешто суштинско што ги засега луѓето, нели с големините сметки за пар, за струја. Од друга страна, кога треба да се протестира, тоест кога треба да се застане на страната на власта или да се оправдат некои незени постапки, тука имаме и земјоделци, и стечајци, и социјалци кои искачат на улицата да дадат поддршка. Тоа всушност само покажува дека воопшто не станува збор за вистински протести. Кај протестите на Аман и кај други протести има неколку проблеми. Прво, аспектот на организација. Значи, кога се сака да се направи масовен протест, кога се сака да се упати многу јасна, гласна порака до власта за одреден проблем, тоа бара многу организација. Тоа бара многу соработка со други структури, воспоставување на цела мрежа на структури, институции, организации кои што ќе дадат поддршка и кои што ќе ги донесат своето членство на протестите. Не постои или е многу ретко тоа индивидуално граѓаните да бидат повикани па да излезат. Вообичаено е потребна многу јака организација и тоа на различни интересни групи кои што на овој или оној начин го гледаат својот интерес во поддршката на некоја идеја. Тоа што на овие контрапротести, т.е. поддршки на власт излегуваат поголем број на луѓе, само покажува дека тие воопшто и не се протести. Туку, всушност, се начини на кои што власта или ги манипулира, или ги подкупува, или пак им со закани ги присилува луѓето да излезат и да покажат божемна поддршка на она што таа секојдневно го прави. Што може да очекуваме со оглед на тоа дека сме на прагот на предизбори? До каде може да оди ова организирање во такви спонтани контрапротести? Прво, нема ништо спонтано, нели, во таа поддршка на власта, кога е во прашање власта е најорганизирана структура во едно општество, нема поорганизиран. Значи, ако имам јас институции, структури, ако имам посебни механизми за влијание, тогаш не може никако да стане збор за спонтан протест, односно за спонтана поддршка на власта. И да, ова е на некаков начин предвестие на што и како ќе ни личат изборите кои што се приближуваат, односно повторно ќе имаме ситуација кога луѓето немаат појма што сакаат, немаат никакви информации, односно немаат релевантни информации за тоа за што треба да решаваат, односно што треба да го бираат, се во ситуација на екзистенцијална изнуда. Односно, има голем број на луѓе кои што едноставно од екзистенцијални причини се приклонуваат кон една или друга страна, односно од причини на страв. Да речеме, начинот на заплашување е многу приситен на политичката сцена во Република Македонија. Заплашување од една страна со директна интервенција на моменталните властодржци, меѓутоа исто така и заплашување на луѓето дека доколку дојде до промена на власта, кога ќе дојдат оние другите, ќе направат дармар во општеството, ќе ги отпуштат сите кои што се вработени, ќе направат ревидирање на одредени правила, процедури, критериуми, дека ќе направат такви промени кои што голем дел од бенефициите кои што одредена група на граѓани ги добила, ќе ги изгуби и автоматски луѓето веќе не гледаат никакви програми, не зборуваат за никакви идеолошки определби или не зборуваат за она што би требало да представува нивна иднина и градење на одредена демократска атмосфера, туку размислуваат чисто екзистенцијално. Дали јас полесно и подобро ќе преживеам ако биде на власт едната страна или ако биде на власт другата страна? Односно, кој е оној кој што помалку штета ќе ми нанесе, што мислам дека е поправилното да го употребиме во случаја. Сега во една таква стега од сите страни луѓето, каков живот е тоа? Какво обштество е тоа ако се уште гледаме да ги задоволиме екзистенцијалните потреби?
Па, јас во повеќе наврати, затоа употребив еден термин кованица, дека ние живееме во ретрокомунистичко општество. Значи, има многу институции, начини на делување, модели и механизми кои што подсетуваат на најголемите деформации на комунистичките обштества, кога се форсирало едноумие, кога секој закон се спроведувал со казни и со закани, и кога луѓето биле држени во информативен мрак со цел да може што е можно полесно да се манипулира. Со нив тоа значи дека ние живееме во неверојатно затворено обштество, кое што или ќе ги уништи, ќе ги угуши граѓаните во самото себе, или во одреден момент мора да експлодира однатре.